Вести на телевизија Плус. Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа се направени 860 тестирања, а регистрирани се 78 нови случаи на COVID-19. Во Скопје 28, Куманово 5, Дебар 4, Прилеп 8, Тетово 4, Битола и Охрид по 1 случај, Кавадарци 2, Гостивар 8, Радовиш 1, Кочани 2, Пробишти по Македонски Брод по 1 случај, Берово 4, Делчево 3, Кичево 3, Неготино 2. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 40 оздравени пациенти, од Скопје 13, Прилеп 1, Велес 2, Гостивар 9, Кочани 2, Македонски Брод 3, Свети Николе 1 и Кичево 9. Починати се 4 лица, двајца пациенти од Гостивар, пациентка од Тетово и пациентка од Куманово. Вкупната бројка на COVID диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 13.673, бројката на оздравени пациенти е 10.150, на починати е 568, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2.995. Во текот на изминатото денонојќе на територијата на Република Северна Македонија, по однос на мерката за неносење лична заштита на лице, регистрирани се 445 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да ги почитуваат мерките и протоколите донесени од владата со цел справување со COVID-19. Градската библиотека Тане Георгиевски од Куманово во соработка со издавачката куќа Матица Македонска организира мини сајм на книгата кој ќе почне утре, а ќе трае до 29 август. Како што соопштуваат од библиотеката на сајмот, со попуст ќе бидат достапни и книги од најчитаните автори. Имајќи ја предвид нетрпеливоста на нашите читатели што поскоро да допрат до најновите изданија, секако дека очекуваме посетеност. Особено бидејќи ќе бидат достапни веќе бараните автори Лусинда Райли, Линдвуд Баркли, Јелена Бачич Алимпиќ со сајмски попусти велат оттаму. На сајмот на книга ќе бидат запазени протоколите за заштита од вирусот COVID-19, но и покрај одржување на физичка дистанца, сите љубители на пишаниот збор ќе имаат време да ги разгледаат книгите и да ја збогатат својата домашна библиотека. Библиотеката Тане Георгиевски мини сајмот оваа година го започнува со издавачката куќа Матица Македонска, а во периодот што следи ќе организира уште мини сајми во соработка и со други издавачки куќи. На 24. и 25. август, понеделник и вторник, на подрачјето на градот Куманово, ќе се изврши дезинсекција против крлежи. Дезинсекцијата, како што информираат од Обштината, ќе биде спроведена на јавните зелени и цветни површини во градот, со акцент на зеленилото покрај градскиот кеј, јавните институции и установи, площадот и градските паркови. Третираните површини ќе бидат видно одбележани и не се препорачува подолг престој на површините, како за луѓе, така и за животни, особено непосредно по извршувањето на третманот. Целта на овој третман е спречување на ширење на заразни болести, каде како вектори се јавуваат истите, стои во соопштенијето од Обштина Куманово. Доколку временските услови не дозволат да се спроведе дезинсекцијата, тогаш истата ќе биде одложена за наредниот ден. Бела кафеава прашкаста материја ноќва била пронајдена кај Кумановец од страна на полицијата, при што истиот бил приведен. На 22. август 2020 година во 12 часот и 30 минути по полноќ, полициски службеници од СВР Куманово го лишиле од слобода МС-37 од Куманово, затоа што при преглед кај него била пронајдена бела прашкаста материја и кафеава прашкаста материја информираат од Министерството за внатрешни работи. Тој бил приведен во полицијата и по целосно документирање на случајот, против него ќе биде поднесен соодветен поднесок. Расте интересот за купување парцели или готови викендички во Старо Нагоричане од почетокот на годинава, покажуваат податоците на надлежните од Обштината. Од почетокот на ширењето на пандемијата и неколкуте карантински викенди,
Се поголем број комановци се одлучуваа да купат викендички или парцела за изградба на викендички во општина Старо Нагоричане. Речи си сите парцели во близина на Пчиња, во различни атари на селата, во општината, се продадени. Според податоците на надлежните од општина Старо Нагоричане, од почетокот на годинава до средината на јули се продадени 70 парцели и 14 куќи, што е значително зголемување во однос на претходните години. Најголем број од продадените парцели се во реонот на селата, Челопек, Младо Нагоричане и Војник. И во групите за продажба на имот, се поголем број кумановци бараат ниви, парцели, некои од нив и изградени викендички. Заинтересираните бараат парцелите да се во близина на патот, да има можност за приклучок кон електрична енергија. Со зголемената побарувачка расте и цената, вели градоначелничката на општината, Жаклина Јовановска. Таа појаснува дека и претходните години постепено растел интересот за купување парцели во руралната општина, но од отпочнувањето на ширењето на коронавирусот интересот нагло се зголемил. Жителите продаваат плацеви со стари куќи, земјоделско земјиште, парцели за изградба на викендички или куќа за живеење. Граѓаните кои бегаат од градскиот метеж се преселуваат за време на викендите или летото во природните убавини на Старо Нагоричане. Особено атрактивни се Младо Нагоричане, Челопек, Пелинце, Драгоманце, Страновац. Во овие подрачја граѓаните бараат парче земја да купат и да доаѓаат, да ги поминуваат слободните денови на лето, кога природата е прекрасна. Мислам дека и чистиот воздух придонесува да се зголеми интересот, а во овој период и можноста за помалку контакти и одржување вистинска физичка дистанца, вели Јовановска. Заинтересираните за купување велат дека сакаат мир и тишина, кои ги нуди природата во општината во североисточниот дел од државата. Купувачите велат дека има солидна патна инфраструктура, цените се на задоволително ниво, но добар услов е и што селата од Старо Нагоричане се во близина на Куманово. Бројот на продадени парцели во однос на лани е зголемен од 30 до 40%, цената порасна. Ако до пред извесен период се движеше од 0,50 до 1 евро за квадратен метар, сега плацевите се продаваат доста повисоко и до 5 евро за квадратен метар, особено оние на атрактивните места, вели Јовановска. Во минатото викендички градеа луѓето кои потекнуваат од регионот, сега плацеви купуваат жители кои немаат потекло од овој регион. Покрај кумановци, парчиња земја купуваат и жители на Скопје. Јовановска рече дека и во идниот период ќе се вложува во патната инфраструктура и до најоддалечените места. Во општината има 39 населени места, а особено позната е по археолошките наоѓалишта, културно-историските објекти, цркви, манастери, природни редкости и раритети. Дваесет и три годишно момче од Скопје е тешко повредено по судир со автомобил, управуван од жител на Куманово. На 22 август, околу 17 часот и 20 минути на улицата Цветан Димов, се случила сообраќајна незгода помеѓу патничко возило Volkswagen Passat со кумановски регистарски ознаки, управувано од РС-42 од Куманово, и мотоцикл Yamaha без регистарски ознаки, управуван од БМ-23 од Скопје, информираат од Министерството за внатрешни работи. Во незгодата мотоциклистот се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во градската обшта болница Свети Наум Охридски. Увид на местото извршила екипа од СВР Скопје. Успение на Пресвета Богородица, Голема Богородица, 28 август, петок, е неработен ден за граѓаните од православна вероисповед во Република Северна Македонија. Министерството за труд и социјална политика соопштува дека тоа е согласно со Законот за празниците на Република Северна Македонија. Министерството за труд и социјална политика им го честита празникот Успение на Пресвета Богородица на граѓаните од православна вероисповед. Во продолжение следуваат вестите од Македонија. Тече рокот во кој треба да биде поднесен предлогот за состав на нова влада. На веб страницата на Собранието за денеска не е закажана седница, крајниот рок е 2 септември. Во саботата Дуи го предложи Јетон Шакири за министер за информатичко општество и администрација,
а предходно лидерот на партијата Али Ахмети ги обелодени имињата на останатите министри. Според таа објава, Артан Груби ќе биде вице-премиер и министер за политичкиот систем, Фатмир Бесими министер за финансии, Бујар Османи за надворешни работи, Крешник Бектеши за економија и Насир Нуредини за животна средина. Новата влада треба да биде помала, односно од наместо до сегашните 26, ќе има 19 министри или 7 помалку. Мандатарот Зоран Заев од владиниот тим очекува работа, честност и одговорност, а вчера и неговата партија преку соопштение најави дека новиот владен состав во следните 4 години ќе работи посветено на реализација на зацртаните програми, пред се на економскиот раст и развој. Предлозите за новите министри беа објавени во средата, откако предходно беше официализирана коалицијата помеѓу СДСМ и ДУИ. Предлозите за нови министри во средата беа одобрени од највисоките тела на двете партии. Флорин Бесими од ДУИ се повлекува од пратеничката функција. Во својата оставка тој вели дека доброто на народот е поважно од неговиот мандат. Се повлекува затоа што антикорупционерите видоа судир на интереси во можноста тој да гласа за изборот на неговиот брат, Фатмир Бесими, за министер за финансии. Останувајќи убеден во принципите за еднаквост, правда, еднакви можности за сите и почитувајќи ги во целост законите како и волјата на народот, изјавувам дека останувам доследен и го враќам мандатот на пратеник на Собранието на Република Северна Македонија со цел да се избегне можен конфликт на интереси со мојот глас во Собранието. Оваа одлука ја донесов на денот кога беа објавени имињата на кандидатите за министри на новата влада, која произлезе од гласот на слободната волја на граѓаните на парламентарните избори, одржани на 15 јули. Предходно, антикорупционерите предупредија дека гласањето за влада може да се проблематизира ако брат гласа за брат. Експертите пак беа внимателни. Според Слањена Тасева од Transparency International, ова прашање е етичко и ќе треба да се разреши во Собранието за да не се проблематизира и во иднина. Изборот за владата најверојатно ќе се случи до крајот на идната недела. Неофицијално работите ќе бидат забрзани, а најдоцна до среда, предлогот за новата влада ќе биде доставен до Собрание и по него ќе се расправа во текот на оваа недела, затоа што лидерот на ДУИ Али Ахмети на 2 септември во Приштина ќе сведочи пред хашките истражители. Сојузот на средношколците најавија протест за 31 август, преку кој сакаа да го искажат нивното незадоволство од одлуката за целосното имплементирање на онлайн наставата. Протестот е презакажан откако првично беше најавен за 28 август поради празникот Голема Богородица. Протестираме против одлуката за целосна онлайн настава. Се залагаме за комбиниран модел каде што дозволуваат условите да се применуваат различни локални методи. Рутата на протестот останува иста, започнуваме пред Министерството за образование, а протестот завршува пред владата на Република Северна Македонија, известуваат од Сојузот. Во саботата Сојузот ја соопшти својата одлука за средношколски протести на 28 август, само еден ден по средбата на Сојузот на средношколците со владините представници. Бараат од родителите изјава дали се за физичко присуство на учениците во училница или онлайн настава, иако нема официјален допис, како практично ќе функционираат двата модели. Дел од училиштата веќе испратиле анкети во семејствата каде има ученици од прво до трето одделение и согласно нивниот одговор ќе го организираат воспитно-образовниот процес. Мајки и татковци се во дилема и голема неизвестност која опција да ја изберат. Ако детето им следи настава од училиште, пред да одлучат, бараат да знаат како ќе функционира наставата, колку ученици ќе има во училница, дали на почеток часовите ќе бидат на отворено и обратно, како би изгледало учењето од дома за ученици од 6 и 7 години, како ќе учат и ќе може ли наставникот да го задржи нивното внимание пред компјутер. Од Министерството за образование и наука немаат став до кога треба да донесат одлука родителите и што после тоа. Оно што е сигурно е дека учебната година ќе биде пролонгирана, а епидемиологот Александар Стоенов од Комисијата за заразни болести вели дека барале најсигурно решение што ќе ги задоволи и образовниот процес, но и здравствениот. Секако, најбезбедно е да седат дома и онлайн, но нема да седат затворени 24 часа, пак ќе излегуваат, ќе се дружат.
школска година треба да има, како инаку првачек ќе види што е училиште, како тоа и може да учи онлайн. Затоа има протоколи кои мора да се почитуваат, а ризик секако постои, вели Стојанов. Часовите да траат 30 минути, учениците да бидат поделени во групи, да одат во смени и да има 10 минути разлика за да не се среќаваат прва со втора смена, мерење на температура на влез, се генералните препораки за настава со физичко присуство. Но поединачно, како ќе функционираат училиштата, колку капацитет и кадар имаат, засега не се знае. Времето денеска во Куманово беше сончево со температура од 32 степени, а минималната беше 17 степени Целзиусови. За утре, метеоролозите најавуваат сончево време. Температурата ќе се движи во интервал од 29 до 15 степени Целзиусови. Ви благодариме за вниманието, имајте пријатна вечер.